Што ве интересира? Вака сега, анкетното прашање ни е дали знаете што значи зборот кокона? Кокона? Не знам, во некој контекст. Остара јајце. Па, ако бев сигурна за одговорот на ова прашање, веројатно ќе ме читаа негде во учебниците по филозофија. Мислам, многу тешко филозофско прашање. Сосема релакс прашање, сосема. Па да, релаксирано, опуштено, да. Да. Па добро, мојте да кажете убо дотерана жена. Змија како домашно животно. Дали би чувал змија како домашно животно? Одма ќе се оградам од прашањето и ќе одговорам негативно, значи не. Од една проста и едноставна причина, бидејќи имам огромна фобија од било какви видови на влекачи. Не знам во кој контекст ви е прашањето, затоа малку ми е. Анкета правиме, значи, секој четврток. Минатиот, ево да. Не му се вика среќна на рибар или со среќа, затоа што нема да се врати со добар улов и домаќинката ќе остане без ручек. Така да, значи, не му викајте на рибар со среќа, затоа што нема да има добар улов, нема да има риби. Не, не го знам ни во тој контекст, не сум ни размислувал за тоа. Што мислам за лепо време? Од младоста, од времето кога бев млад, ето, тогаш полнолетен и војник, све најубо. Ни беше некој новитет на југословенската естрада, на југословенската сцена. Живеевме со нејзините песни, колку беа добри или не беа добри, не знам, бум, циле, бум и така натака. Меѓутоа имаше една многу убава песна, „Јас сум југословенка“. Ти падне на памет. А? Често пати нели го користат кокона, се дотерала како кокона, види ја како кокона е. Така? Да. Англиски збор. Зборот сигнификантно во превод значи забележително или значително. Добро, во ред, толку беше кратко. Добро, јас мислев дека малку поозбилни се темите, затоа. Не. Значи, Александра, дали препишуваше на училиште? Кратко и јасно, да, препишував. И мислам дека оној кој што ќе даде одговор не, дека не е доволно искрен. Не можам. Е, сега постојат различни мистификации во тоа што препознавате под змија. Може да е некоја девојка непријатна, вака, жена или слично. Меѓутоа, ако е буквално прашањето, мојот одговор е дефинитивно не, не би чувал. Благодарим. Метросексуалец, човек кој што е посветен на себе, на својот изглед, на урбаниот начин на живот. Од оно што јас знам, Котмичевица е област во Охридскиот регион, нека која што по тоа име функционира или се појавува негде 8-ми, 9-ти век. Не, добро, мислам. Теа граматички форми, јас многу повеќе имам терминологија за тој, меѓутоа не е ни за ова. Так. Е, па добро. Не е ни за дискусија, барем литературата што кажува сега. Так, так. Во ред, во ред, Ангел, не е проблем. Во ред. Да не ви одземаме уште време.